До собранието е поднесена иницијатива за автентично толкување на членот 11 од Законот за помилување, член кој на председателот на државата дава можност за самостојна одлука за аболиција без дополнителна комисија. Ваквата иницијатива на СДСМ е со цел да го претрка Уставниот суд, кој пак има намера да ги врати аболициите на експредседателот Ѓорѓе Иванов. Не смееме да дозволиме да се донесе таков закон кој што ќе значи ослободување на оваа банда од одговорност пред македонските граѓани. Затоа Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата поднесовме до собранието на Македонија автентично толкување со кое што ќе ги зацврстиме напорите да нема амнестија, да не може да биде никој амнестиран. Од СДСМ барат и останатите пратеници да се вклучат во иницијативата. Го повика нивниот опонент Мицковски да ги повика неговите пратеници да гласаат за барањето, со што велат дека аболицијата на криминалци нема да заживее, а правда ќе има. Мицковски пак од Кочани рече дека се против било каква шверцерска аболиција или помилување на политичари кои што се огрешиле на било каков начин. Не само на политичари, туку и на секој оној, без разлика дали е од ВМРО ДПМНЕ, дали од СДСМ или било која друга политичка партија, а ги прекршил законите, се осрамотил пред граѓаните, треба да сноси одговорност и да одговара. А јас ви ветувам дека после 12 април, на 13 април, преиспитајте се, што сте правеле вие господа од СДСМ? Нема ниту една аболиција, ниту еден Стево Пендаровски да ме спаси. Дали ВМРО-ДПМНЕ ќе се приклучи кон иницијативата за дебата во собранието, денеска не добивме одговор на пресконференцијата на ДПМНЕ, но ТВ-21 дознава дека пратениците нема да прифатат дискусија по спорниот член во собранието. Политичката намера е премногу јасна, одлуката на Уставниот суд да ја отвори иницијативата во овој момент е политичка, а не е правна. Јасен е и нарачателот, кој што може да стои за таа одлука, само на политичар, кој што е аболициран за тежок криминал, може да му текне да ја злоупотреби аболицијата во овој момент. ВМРО-ДПМНЕ принципијално е против амнестии и против аболицији. ВМРО-ДПМНЕ нема да подржи амнестии и аболицији. Доколку Заев продолжи со неговиот план и ги разгневи граѓаните, ВМРО-ДПМНЕ ќе излезе со нив на протести. Од ДУИ пак велат дека застануваат на страна на правната држава. Процесот со автентично толкување може да се одолговлечи токму во законодавна управната комисија која одлучува по барањето. Токму односот власта опозиција е 6:6 поради оставката на Весел Мемеди, чие место се уште не е пополнето, но и ова не значи ништо, бидејќи не се знае како ќе постапи Фадил Зендели од БСА.